Требаше да поминат децении за Влатко Стефановски да настапи во Кочани со целовечерен концерт. Сигурно еден од најдобрите гитаристи во светот. Уште еднаш ги потврди своите вредности кога е во прашање овој инструмент. Виртуозно и спектакуларно ги свиреше познатите рефрени од популарни македонски народни песни, обработени само на негов начин. Драго ми е да се сретнам повторно со моите стари пријатели, а и да стекнам по некој нов пријател. Се надевам дека вечерва публиката ќе биде задоволна од тоа што ќе им го приредиме, затоа што сме стварно екипа уиграна, патувавме многу неодамна, свиревме на разни страни на светот и вреди да се види ова трио и да се направи пресек на музиката која сум ја создавал во изминативе 30-тина години. Мене ми се допаѓаат градовите надвор од Скопје, мислам, ја уживам да идам во помалите градови низ Македонија, затоа што Скопје ми е мене прилично стресно и напорно во последно време. Инаку, малите градови ми се малце покул. Работевме активно 20 години, направивме многу албуми, многу концерти, многу патувања низ светот. Се пронаоѓам во сите песми што сум ги направил. Во сите помалку сум оставил дел од себе, дел од своите чувства, размислувања. Така што не можам да кажам која ми е најдрага. Најпопуларна песна што сум ја направил секако е Gypsy Song. Има од старите албуми песни кои навистина сѐ уште луѓето ги бараат да ги слушнат. Дојде, отсвири најдобро што може и го наполни градскиот парк. Неговата музика е за специјална публика. Атмосферата во публиката ја наштима симпатично безобразниот Тони Михајловски Кумановец, кој со неколку вица ги насмеа Кочанчани. Јас од 9 години сум член на една аматерска драмска група во Куманово и некаде од мојата 10-та година доаѓам редовно во Кочани на ФААТ до некаде мојата, па ајде да речеме, 16-та година. Значи, некаде 7-8 години поред, ние како драмска група доаѓавме во Кочани. Имам некои спомени со Кочани од детството. Тоа е она што ме врзува најмногу со Кочани. Имам пријатели, имам колега овдека во Кочани, пишувам понекогаш текстови. Да, имам дури еден многу познат текст имам напишано на македонската естрада, тоа е песната на Брейк „За нас“. Да, и па благодарам. Од време на време, значи, соработувам со Пере од Нокаут. На полето на филмот, во тек сме на снимање на филмот „До Балчак“ со Столе Попов во Битола и Битолско и така, ред други работи во театарот, нешто од септември со Унковски, тоа би било тоа. Одличен вовед на настапот на Стефановски направи младиот гитарист од Кочани, 17-годишниот Стефан. Веднаш по него публиката ја освоија извонредните Игуана со феноменален